Управата е за јавни приходи ја блокира општина Охрид, бидејќи јавното предпријатие Билјанини извори, кое е под општинска капа, 4 години не го плаќало ДДВ-то, создавајќи долг кој достигнува вкупна сума од близу 650.000 евра. Ова вели градоначалникот Пецаков ќе ја дотолчи општината, која повеќе од деценија работи со блокирана жиросметка, иако вели успеавме долгот од близу 14 милиони евра да го намалиме на околу 3 милиони евра. Тој појаснува дека долгот кон УЈАП изнесува приближно 325.000 евра, но заедно со каматите и присилната наплата, долгот кон УЈАП се дуплирал, достигнувајќи фантастични 650.000 евра. Тоа е дополнителна тежина на општина Охрид. Значи не нашле за сходно да го блокираат во Битола подрачната единица да блокира 19-та, 20-та, 21-та, сега беше потребно на крај на година и онака комплицираната и да одземи со ова да одземи средства тековно во висина од еден месечен приход на општина Охрид. Многу е тешко да се работи со блокирана жиросметка и да се реализираат проекти. Дополнителна тежина е што и јавните предпријатија блокирани работат со судска финансиска рамка, но во 21 век се уште има граѓани кои немаат елементарни услови за живот, вели Пецаков, кој ги отвори вратите за граѓаните. Значи ние имаме се уште во централното градско, значи да бидам прецизен, во централното градско подрачје има места кои што се уште не се поврзани на канализациона мрежа, така да тоа е една од основните работи, секако пристапот до вода до секој граѓанин не е еднаков. Во минатото беше пракса државата, односно централната власт, да им помага на општините, вели генералниот секретар на партијата Сајковски. Сега си ја повикувам и оваа власт да се насочи кон тоа максимално да помогне на општините, бидејќи со помош на општините се подобрува животот директно на граѓаните од општините каде што доаѓаат. Градоначалниците од редовите на ВМРО ДПМН овој и наредниот викенд им даваат можност на граѓаните проблемите кои ги имаат да им ги предочат со целистите да бидат вградени во идните буџети на општините. Најголем проблем за граѓаните се уште е водоснабдувањето, средувањето на комуналната и патната инфраструктура.